Вкупно 117 млади борачи имаат честа со својот настап да го збогатат турнирот Штипски борачки асови во чест на сите оние покојни легенди кои со своите постигнати резултати остануваат за секогаш бесмртни. По заслуга на организаторите од борачки клуб Балканец, сите присутни надпреварувачи, угледни гости и посетители проследија една перфектно организирана манифестација која долго ја немаше, а толку многу не достигаше. Ова радува и влева надеж во некое повторно будење на борењето, бидејќи ова беше и прв борачки турнир организиран за оваа година. Младите борачи од 12 клубови, од кои 8 од Македонија, Балканец, Бучимо Драдовиш, Лирија, Тефејус, Студеничени и Вардар, сите од Скопје, Неготино, 7 мај Леов од Прилеп, потоа Петрич и Катунци од Бугарија и Призрен и Джеват Бенш од Косово, прикажа изворно квалитетни борби во рекорден број на настапи за еден ден. Најдобар и најсилен впечаток остави и освојувач на трофејот е борачот на Балканец Ненад Панов. За најдобар техничар беше прогласен Бесар Алиме од Лирија, а најдобра странска екипа беше прогласена екипата на Петрич од Бугарија.